Добро вечер, драги гледачи. Добредовте во уште една епизода на Мотокаст. Вечерва ќе зборуваме за една многу интересна тема и за тоа имаме еден многу интересен и искусен моторџија. Ќе зборуваме за, колку од вас слушнало, не знам, Ironbud или Saddle Sore, а што е тоа ќе ни објасни Стојан Поповски. Добро вечер, Стојан. Добро вечер, ви благодарам на поканата. Благодарам што доби време да бидеш со нас во Мотокаст. Во секое време. Инаку, драги гледачи, како што и претходно ви напомнав, можете слободно да не побарате на социјалните мрежи, на YouTube каналот на Мотокаст, следете не, таму ги има сите епизоди на Мотокаст, може да ги погледнете во секое време и секако вашите коментари се добре дадени. Не заборавајте, било кој видео кога ги изгледате, лайк, а секако и subscribe на каналот на YouTube. Стојан, кога би требало да се опишеш во 2-3 реченици, кој е Стојан Поповски? Па од своја најрана возраст зависник од спорт, од своја 6 годишна возраст започнав со спорт, долгогодишен пливач и од 2001 година веќе започнав професионално да се бавам со триатлон. Се уште надпреварувачки активен, 16 години апсолутен шампион на Македонија последователно. Колку години? 16 години. 16 години последователно. Последователно. Браво. Да, 16 години последователно. Пасија мотори, патување на долги тури, по професија филолог, германски и англиски јазик, магистар по спортски менеджмент и туризам. Накратко во 2-3 реченици. Јас очекував за професија сосема нешто друго да ми кажеш, ама добро. Обично, како... да, обично очекуваат нешто поврзано со див, со физкултурно и така, меѓутоа одев во сосема друга насока. Работев и како професор по германски јазик во средни училишта, 7 години бев и од тој систем, а сега работам како кондиционен тренер, фитнес инструктор, тотално фриленсерски со клиенти и дел од професионални клубови. Браво. Секој би претпоставил позади ова што го раскажуваш дека си сигурно сосема нешто по професија, но ако и тоа е интересно, ете. Научив и ја нешто, да речеме за многу за тебе читав, ама за овој дел послабо, да. Како започна твојата љубов кон моторите? Од најрано детство. Морам да признам од најрано детство, но никогаш немав прилика да си купам свој мотор. Прво затоа што наидував на отпор од родителите, што од денешна гледна точка како родител до некаде го оправдувам. Долги години во основни, во средни училишта, оние другари кои што има, нели, татковци па возеле некои мотори, барем скутерчиња од по 50 кубика, наоѓавме некаков начин да се прикраднеме, да ги земеме за време на викенд, петок, сабота, недела и тоа било некое почетно искуство. Меѓутоа морам да кажам и почетно влегување во крв, значи во вашиот крвоток, за да кога ќе пораснете, претпоставувам дека ќе бидете со нешто поконкретна желба во таа насока. Меѓутоа, посериозно веќе кога сватив дека навистина сакам да возам, тогаш веќе бев запишан на факултет. Тоа сега да те прашам, кој е тој момент кога Па некаде 20-21 година, кога реков, ако окей, вие не купувате мотор, ќе најдам јас некаков начин, ќе се снајдам и веќе на 22-23 години си купив скутер 125-ка, тоа беше едно симче со 11 конски сили, каде што за година и пол поминав 34-5 илјади километри буквално на секаде, значи не само низ Македонија, него патував и во соседните земји. Искусив доста во рамките на можностите, патував во Бугарија, во Црна Гора, во Хрватска. Ајде, во ќе ни зборуваш малку по тоа беше едно првично да. искуство и така почна од таа 2008-2009 година интензивно. И ти како мене малку, изгледа сите моторџи помалку сме бунтовници, да речам. Може да се каже, да. Примерот што го даде, јас така се сеќавам така 20 и нешто години и имаше она размена студенти, нели, одење како и сега што има и сакам да одам во Америка. А Америка ми беше сонот. American Dream, Да одам во Америка, да живеам таму и запнав додам и моите не ме пуштаат. Веројатно во тоа време свесни дека ако одидам веќе не се враќам, тоа е тоа и како родители. Подсвесен страв. Нели? И дома 2-3 пати кавги околу тоа да ме поддржат, дали не ме поддржат и ја она што ти го кажа премалку им кажав, ако вие не ми дадете пари, ја ќе се снајдам, ќе земам кредит и ќе одам. Таа приказна завршена. И сакале некеле застана луѓето и што да прават, нели? Приморани, под притисок. Мораше да. Така да реком помалку сме бунтовници сите изгледа. Спомна, веќе тргна, ајде една прошетка, кратка, вака, каде се имаш возено со мотор?
Една кратка прошетка, а после детално ќе те прашаме. Па најчесто, значи Балканот буквално уздуш и попреку, меѓутоа кога ќе кажам уздуш и попреку, неколкукратно, мислам дека веќе не само земја, него и патишта кои што се и on-road и off-road, автопат, балканските земји ми се поминати барем по 10 пати. Италија, често и ради трки, поради спортот кој што нели го тренирам, па каде што можам патувам со мотор, а најчесто патувам со мотор. Так. Италија, Австрија, ми се некои точки каде што сум имал најчесто настапи трки и нормално покрај магистрала тренувајќи од Црна Гора, Хрватска, Словенија, таа ми е честа каде што бројот на поминување е сигурно троцифрен, некаде околу 120 до 140 пати во последните 16 години. Колку пати? 140 до 160 пати во последните Јадранска магистрала. Сигурно, може би се сега и повеќе. Тоа со гаранција. ако На те Јадранска прашам- магистрала имам преку 101 километри. Тоа со гаранција. Преку 100.000 километри на Јадранска магистрала. 240 единични печати има во пасош. Во период, значи од појас Албанија, Црна Гора, Хрватска, Словенија. Во претходниот. Значи, како да е после емисијава од Хрватска амбасада ќе дојдат и дадат државјанство. Да. Држава која што ми е посебно драга. Не знам зашто, но многу ја сакам. Така, одлично, одлично. Да. Така да Значи- најчесто сум таму. Значи Најчесто имав такво прашање, кој ти е најомилена тура, ама ти си го одговори прашањето пред да го поставам. Дефинитивно. Моја можам да кажам омилена и за многу европски моторџи, дури знам и моторџи кои што и од други континенти атакуваат на D8, значи се она што е од Пиран, Пула, Пореч, Ровин, па се доле до, ајде да кажам и Албанија вбројуваат, па одат на Драч и се качуваат горе кон север. Ја возат D8 затоа што е навистина атрактивна. Има преубави кадри, може да имате во текот на, не знам, од мај, јуни до септември 4 годишни времиња во еден ден. Значи, пружа навистина посебно задоволство, меѓутоа морам да признам дека неколку пати сум бил дел од неубави гледки, неубави ситуации, затоа што некогаш се вози навистина преспортски во однос на условите што го дозволуваат. Така, ние во една од рубриките Мотообјектив, всушност беа две рубрики каде што ги покривме 12 најинтересни или најубави тури, мототури на Балканот. Те не се најубавите, секако има многу други убави. Има убави секако, да. Делумно заради овие поновите моторџи, малку дете Така. да видат, да слушнат. И дел од тоа беше и магистралата, иако да, знам дека е прекрасна, Прекрасно. но точно. секогаш треба тоа предупредување посебно до помладите Не простува. моторџи, Не просто. да внимава, не се на писта, таа е убава, прекрасни гледки, но треба се внимава. Што те привлекува кон тие долги патувања со мотор? Пошто све што го кажуваш не е од нели низ град, туку е баш долги патувања. Долги Што те патувања. привлекува од долгите патувања? Поврзано е веројатно со спортот. Значи, спортот кој што е триатлонот, 23 години цели, е спорт кој што бара исклучително психофизичка издржливост. И сето она што веројатно живее во мене цели 32-3 години откако првпат сум почнал да се бавам со спорт, некако ми се пренесе и во љубовта кон моторите. Значи, сите тие долги патувања, екстремни тури, а и од пред 6-7 години, ќе најавам за она што следи, сето тоа да биде и официјално и сертифицирано. Значи, секаде онаму каде што има да се осознаеш себе, макар и да не успееш, зборам од икс причини, може да е проблемот твојата психофизичка состојба или подготвеност или неподготвеност, може да е механички проблем на моторот, значи буквално се е во игра. Не зависи се од Но себе. едноставно нели? да се осознаеш и да ги пробуваш границите за да си докажеш на себе што не можеш и што можеш. И што Оно што можеш. можеш е супер, а оно што не можеш како да Треба најдеш да знаеш некој барем. начин да бидеш подобар. Така. Подобар. Едноставно генерално тоа и го прави во глобала како индивидуа ве прави подобар човек, според мене. Одлично го кажа ова. Сега, кога се подготвувавме за емисијава, ми раскаже на случка, так, обавезно ќе мора да ни ја кажеш, ама во меѓувреме ќе смислиш уште на нека анекдота од твоите патувања интересни. Мора се случило, толку возење Има. некоја глупост се случило нека анекдота, Сигурно. сигурно има, нели? Ајде, одвој прво по тебе, после ќе те прашам посебно за таа едната што сакам да ни раскажеш како Анекдота изгледала. имаше, беше навидум смешна, но во небрано се најде човек вработен на бензинска пумпа. Имено се враќав од трка во Задар, каде што на мојот мотор позади си го носам и велосипедот. Значи патувам со
специјален, тој е дотапруф држач кој што мора да ги има сите документов транспортничен, значи сите оние Мислам дека има безбедности. таква слика на моторот ти е подозгора. Позади, да, и велосипедот. така патувам, да, така патувам, ама дојдов во некој ни едно време беше 4-4,5 наутро, точно се сеќавам на бензинска пумпа пред Шибеник. И само дуваше пресилен ветер, дури имаше помаранџаст аларм на цела Јадранска магистрала, А ти доле до возиш? Дубровник возев, да. Беше дозволено, беше забрана за трајлери, камиони, автобуси, но коли, мотори да, со тоа што на мостовите е навистина ризично затоа што Так. не знаете од каде ќе ве бочен ветер од каде ќе ве погоди, поготово што позади имате уште метро и пол лопаш кој што Да. штрчи и на бочен ветер навистина може да биде опасно. Опасно. Небитно застанав на пумпа да доточам гориво, не го ни спуштив моторот на штендар. Од лева страна од Велебит дува, од десна страна од Јадран и тоа беше стварно страшно, излезе нервозен пумпашот. Вика бега од тука, никако вика да го оставиш моторот. Јас се збунив. Вика или ќе седиш на моторот да не го потпираш на штендер или вика оди си од пумпата. Ја викам во ред, морам да наточам гориво, кажете ми кој е проблемот. Наточи вика слободно, дозволуваат, значи за тоа нема никаков проблем. Викам објасните ми што, дали вика ќе плаќаш со кеш или со картица. Викам ќе платам со картица. Му ја дадов картицата, он ја внесе внатре, се врати. Вика виде дека сум македонец, првин почна на англиски да ми збори. Вика пријатели, сад су били 4, каже француза, со 4 ГС. Како задувал некој ветер, сите 4 ГС-и ги бутнал. Не е проблемот што ги бутнал, се помачиле да ги кренат моторите. Така. Меѓутоа веројатно еден од тие французи каде што има, бидејќи Хрватска е дел од Европска унија, имаат некој европско осигурување. Так. Човекот уплашен затоа што до испоставата на ИНА тужба за небезбедно паркирање на мотори, односно непредупредување дека помаранџестиот сигнал на Јадранска магистрала сушност важел и за паркинг кој што е дел од самата пумпа, самата бензинска пумпа. Они тоа го наште како некоја дупка во закон, мислам анегдота, човекот беше се смеевме, меѓутоа моментот е што дошло тужба и до вработениот кој што бил во тој момент на смена, а и до самата бензинска пумпа која што никаде немала сигнал дека тој паркинг ни крив ни дужен. Ни крив ни дужан, да. Така да има такви многу анегдоти и секогаш кога полнам гориво, од тогаш, претходно не сум знаел, на страна и така натаму, меѓутоа нема правило, ветер може буквално да бутне мотори од 300-400 кг. Так. Тоа со гаранција. Така да една смешна анегдота е, меѓутоа поучна случка, поучна која што и тоа било 20 на минути пред јас да дојдам. Так. Уште беше човекот под импресии. Одлично. А сега оваа случка што сакав да ни раскажеш, ние како моторџи кога возиме, често пати знае да не фати дожд, некој пат по планините и снег, некој вози на снег, како што си ти, например. Да, тоа ми е посебно уживање. Нели? Но еве ти имаш една случка со еден опасен град и дожд, нели? Што те начекува. Навистина опасен, да. Може да не раскажеш на кратко таа? Да, тоа беше веќе има десетина години помината, 2013-2014, тогаш имав Honda Hornet. Тоа се деси, ретко се случува да излезам од магистрала, меѓутоа поради многу силен дожд излегов на А2, на автопатот кој што е нели ја врзува Плоча до горе до Ровињ Думак. Некаде помеѓу Сплит и Задар, пред тие тунели, ама тоа беше помалку од 30 секунди период за реакција. Викам окей, облак, ќе поминам веројатно, врне дожд. Така си викаме обично. Да, не е ништо страшно, меѓутоа тоа беше хорор. Значи јас се ставив за ситуација, тоа ми беше прво искуство и не сакам да ми се повтори, каде што моторот бев приморен да го легнам во жолтата лента на автопат, значи скрос на крај, десната до банкина, не можев никако да го потпрем затоа што од контра дуваше многу силен ветер и го враќаше во обратна насока моторот. Го легнав доле, не бев сам и од тоа имаше и снимка од GoPro. Не успеав да ја најдам. Меѓутоа толку беше силен и моќен градот, буквално како тениски топчиња. Значи преку кожно одело, преку кишно одело и преку waterproof дополнителен шушкавец, буквално на рацете модрици. Значи на 4-5 места имав модрици, кацигата беше тотално излюштена и оштетена, значи од црна сива. Страничниот, значи резерварот беше уништен, имаше голема штета со многу влабнатини, визирот беше скршен, едноставно вие сте немоќен затоа што нема што да направите во тој момент.
Моторот не можете да го заштитите во никој случај, затоа што не можете ни себе да се заштитите, нема како да се покриете. Да тргнеш да возиш е многу поголем ризик, затоа што не знаеш во средна Да, и лента видливоста е веројатно многу мала. Пружате рака црна ракавица, а гледате веќе заматено. Значи таму имаше, јас ви гарантирам, под 5 метри во моментот, под 5 метри видливост. Така. И немаше ниту една кола, значи никој не се осмелува да помине. Не знаете нареден надвожњак мост каде е. И тоа траеше некои 20 на минути, меѓутоа искрено прв пат да почнам кнедли во грло да готам, затоа што тие 20 минути беа цела вечност. Така. Ова е посебно за младите моторџи, за оние неискусните што тргнуваат на патување, значи следете прогноза, проверувајте, прашувајте поискусни од вас каде и како може да возите, бидејќи еве вакво невреме мене ми се случило такво сериозно невреме, ама сум бил во кола, на мотор. Да, на мотор, да, град се случило, ама не таков како што кажуваш. Тоа беше... Така да се случува, значи мора да внимаваме и да бидеме спремни. Сега би сакал да се отидеме на оваа тема која ни е тема на вечерта. Сум слушнал, не знам детали, претпоставам дека многу колеги, другари моторџи слушнале, ама не знаат детално. Iron Bat или Saddle Sore. Што е тоа? Тоа е долга приказна. Значи потекнува уште пред 50 на години, целата таа организација, односно асоциација оформена во Соединетите Американски држави. И долго време, едно 10 на години, засебно функционира само на територијата на Соединетите Американски држави, со тоа што после како се зголемува интересот, како тие подвизи стануваат се поатрактивни за луѓе кои што навистина возат и поминуваат многу километри на мотор, се шири низ останатиот дел од светот, значи низ сите континенти, каде што секој континент си има засебна одговорна, да кажам, испостава која што е задолжена за сите тие подвизи да ги сертифицира. Сега Iron Bat како Iron Bat е организација која што сега веќе има 85.000 регистрирано, грубо околу 85.000 регистрирано моторџи, кои што барем еднаш од тие 85.000 моторџи имаат направено еден, ако ништо друго така наречен, воведен подвиг. Што значи воведен подвиг? Основата за да влезете вие во тоа семејство подразбира во 24 часа да поминете минимум 1000 милји или 1613 километри. Секој кој што вози е крајно изводлив. За колку часа? За 24 часа. Ама тоа е значи бензинска само заради бензин да доториш. Да, и ништо друго. И ништо друго, да. Мислам во 1600 километри можете дури 2-3 сата да ги играте, можете да ги направите на регионален пат. Реално 1600 километри за 24 часа секој кој што вози малце повеќе, има поголемо искуство, може да ги направи. Добро. Меѓутоа, и сега каде те прашам, некако да не ги подвижи скалилата да ни кажеш, ова е речеме наједноставното. Ова е тоа е влезен, Добро. така и се вика entry level, Така. значи тоа е најосновното. И после вие таму имате листа на преку 100-120 подвизи различни. Значи, ајде да кажам вака народски да се изразам за сечи вкус. Добро. Значи можете да бирате меѓутоа каде настанува онаа селекција на моторџи кои што од 85.000 доаѓаат некаде само да ги изброите на рака 20, 30, 50, 100. Колку подвигот се зголемува во километри, а при тоа се намалува временскиот интервал, толку обидите за да се постигне тој подвиг се неуспешни. Значи, од сериите кои што ги има, како што кажав, 100 до 120, има две серии, Saddle Sore серии на подвизи и така наречени Ben Burn Gold. Тие се по себе сочинуваат некаде околу 40 до 50 подвизи, меѓутоа најсурови се Saddle Sore Gold. Тоа го гледаме тука некаде. Тоа е, така? да, тоа е за 36 часа, да, тоа е тој Ајде Saddle Sore објасни Gold. што тоа значи. Тоа значи за максимум 36 часа да поминете минимум 2000 милји, односно 3218 километри. Сега тоа никогаш не се 3218 километри, затоа што секогаш мора да имате минимум 150 до 200 километри плюс, затоа што бордот, каков и да имате мотор, секогаш во однос на GPS и на така наречената спот вала кај што се верификатори, ќе објаснам понатака како функционира таа верификација, како вие докажувате што сте направиле, моторите крадат. Моторите крадат. Италијаните се некоја златна средина, јапонците се ужасни лопови на борд. Да, сакаш да кажеш на борд компјутер што на покажува не е вистински. Па еве, јас имав 2400 километри поминато на GPS, кога го правев тој така наречен Ben Burn Gold што подразбира 1500 милји, 2400 километри, 2415 километри Добро. за минимум 24 часа. И јас доаѓам на борд 2400 километри, Suzuki Bandit 650, мене ми е 2320, значи минус 80 километри. Па тоа не е малку. Не е малце. И некој кажува 1-2% повеќе. Повеќе особено што тунели каде што лоцираат GPS-и, што оди во прилог на моторот,
тие не се GPS-от не ги лоцира. Значи не ви влегуваат во километри на GPS. Верификаторите нормално тоа го земаат предвид, меѓутоа GPS-от влегувате во тунел, губи сателит и тоа е тоа. Така до 80 километри краде на 2400 јапонци, тоа можам да ви го потврдам за Honda и Suzuki со гаранција затоа што сум бил дел од тие Ова проверки. повеќе пати сум го разговарал со повеќе луѓе и за мотори и за автомобили. Исто да приказна, дури и кога ти пишува дека возиш 120 на час на моторот или на колата, Тоа е превентивно, не возиш безбедносно, не возиш. Нели? Превентивно е Се најчесто е ради тоа- радарски контроли. Се е тоа релативно. Да, се е Така. тоа релативно, Така. од бренд до бренд е различно. Меѓутоа, најточни морам да признам дека се BMW-њата. Мене ми се случи да имам 3379 официјални километри, дури мислам дека и на сликата има на GPS 3379 и на бордот на F800R Naked мотор ми беше 3379. Браво. Тоа го доживеав прв пат, не ни очекував, а направив плюс уште 150-180 километри да ги имам како некаков бекап. Ајде сега заради гледачите да појасниме, пошто ти веќе Да. нека работи напомна, Почнав, да. а твоите постигнувања во овој дел, во Ironbat. Ironbat и Ironman, тука некаде. Ironbat. Па како Нели? всушност дознав за Ironbat? Барав трка светски куп Ironman и наместо да стиснам Iron M да откуцам за да излезе Ironman, стиснав Б, грешка на тастатура и Така. ми излезе бат. И ми се толку отвори беше. асоциацијата, викам, чекај, тоа беше 2017 година, меѓутоа тогаш немав како поради тоа што имав навистина голем број на надпревари трки, бара посебен влог, посебно време, посебно менаџирање и не можев да си го дозволам. Меѓутоа остана така, го запамтив 2-3 години, проверував, Так. истражував за да 2020 година направам прв обид. Почнав со воведниот, така наречен Добро, седел со. така. Тоа е Silver го викаат. Го направив, имав еден неуспешен обид затоа што мислејќи дека е примарна навигацијата, воопшто не ја ни перцепираат, ми се изгаси телефонот, значи и GPS-от и навигацијата, overheated, ми остана во полнач, на танк торбата телефонот стоел 7-8 сати, јас не сум ни приметил и мислев дека тоа е клучен доказ, моја вина, моја грешка, и застанав на 1900 километри без да знам дека сето тоа веќе го имало покриено. Јас не испратив документи, пробав втор пат, од втор пат успеав, и за да на крај сватам дека правилата кои што они ги имаат поставено се навистина многу прецизно објаснети и немате право на никаква одстапка. Так. Што значи? Има 25 правила, јас само ќе кажам 5 клучни. Значи навигации, лайф трекинг, сето тоа паѓа во вода, воопшто не го перцепираат. Клучни се координатите од бензинските пумпи. Значи како го докажувате вие тоа? Имате за да почнете еден подвиг и да го завршите, тоа е старт и финиш преку фискална сметка од бензинска пумпа, без оглед на кој континент сте, во која држава сте и така натаму. Првата доток на гориво што го правите, првата фискална сметка ви е самиот старт. Значи таму имате саат, минута и секунда. Самата сметка е сликате до вашиот борд за да се видат километрите. Километрите, стартот и целата дата, значи сатницата, минутите и секундите од фискалната сметка се почеток на секој нареден дотор, врз основа на тоа каков мотор имате, кој е неговиот рендж, 200, 300, 400 километри, секоја наредна пумпа, вие имате на Google Earth координата на самата пумпа. Кога ќе го завршите според вас подвигот, целата таа документација со тие сметки, слики, дури сега имаат од пред 2 години и iWitness метод, со сведок, вработен од пумпата. Так. Дека тој на таа и таа дата во толку и толку сат кореспондира со фискалната сметка, саатот, минутата и секундата, го давате во таа потребна документација заедно со координатите. Кога ќе дојде моментот да соберете 20, 30, 40 сметки зависност, нели, Да, кој каде? подвиг го правите, колку ви е ренџот на моторот, они врз основа на координатите ја мерат директно растојанието кое што вие сте го поминале. Со тоа што исто така имав едно лошо искуство, бидејќи се што правев сам се пробивате и сам учите на грешките. Има така наречени U-turns, tactical refills. Значи кога ќе дојдете вие до некоја најистурена точка, на пример, не знам, возите Скопје-Загреб и сакате се вратите назад за да направите 1600 километри, збора малце попластично. Так. Во Загреб вие дали имате или немате гориво, мора да застанете на одредена пумпа и да дотурите макар 1 литро. Аха, так. Затоа што таа Да се сметка евидентира. и таа координата на таа пумпа всушност вие тоа го нарекуваат тактичко дополнување, tactical refuel, за да ни знаат дека во тој даден период вие сте биле на тоа место и ви го мерат делницата. Доколку не го направите тоа,
Ви се Така, крата така. 200-300 километри каде што претходно сте ставиле, едноставно губите. Океј, правилата се правила, тоа е во ред све, може да зборуваме за нив две Има емисии. многу, затоа кажувам, Во суштина, седнуваш на мотор и возиш 24-36 часа и не знам колку. да, Тоа е тоа. тоа е тоа. Нема спиење, Нема нема одмор, спиење. освен дотурање гориво и сок, Ги веројатно користите водичка. тие се како мора да внимавате многу со храна и што внесувате за време Так. на тие 5 до тоа 10 сакам минути. Да кажам, да. Јас најчесто, особено кога го правев затоа што имав еден хендикеп, јас тоа го правев и од тие 57 луѓе се во Европа. Јас сум единствено тие 57 кои што го направив со naked мотор. F800R, тоа е 15 литра резервар. И самото 200-250 км. на 200-220 веќе Так. мора да барате бензинска пумпа. И тоа се колку повеќе застанување, толку повеќе губење време. Но од една страна е и добро, затоа што имате шанса повеќе да се освежувате. Значи најчесто користам пауер гелови кои што во себе содржат шекер, протеин и кофеин. Меѓутоа не секогаш кофеин затоа што кофеинот е диуретик, може често да ве тера да одите во тоалет. Одбирам, избегнувам храна затоа што најчесто ја внесувам преку така наречени протеински барови кои што себе имаат се што му е потребно на телото, затоа што сето она што телото го бара како храна, а вие веќе сте го внеле преку тој нутритивен состав, тоа е веќе лажна глад. Значи телото е безбедно, нема да ве изостави во смисла на глад, а се она што веќе го внесувате како храна, како залче, значи да имате некаков оброк, е многу отежителна околност во понатамошниот дел затоа што крвта од глава паѓа во стомак и многу лесно може да ве фати, односно ви падне концентрација да Така, криза која што и затоа сакаме детали да слушнеме затоа што овие се сериозни подвизи. Сериозни подвизи не простуваат, има и фатални обиди. И причина за фаталните обиди, има и процент кои што се во сообраќајни несреќи, нормално дикс причини, меѓутоа најчесто е момент на заспивање. На пат на концентрација. И имате всушност, тоа е многу битен момент, постои едно непишано правило и убаво да се каже, да се сподели, постојат 3 типа на замор. И во автомобил, меѓутоа и на мотор. Многу луѓе не можете да им кажете дека на мотор всушност можете многу полесно да заспиете него ли во автомобил. Затоа што целиот тој шум на ветер кој што навидум луѓето мислат дека ви дава живот, фокус, адреналин, не така може на такви подвизи мозокот, значи самото фокус и концентрација да те успее да се навикне на тој шум на ветер, да вие нема ни да бидете свесни дека всушност главата ви е веќе на резервар. Првите траат од 5 до 6 часа и можете, условно кажано, ако сте искусени до 100% да ги контролирате како замор. Вториот тип на замор бара на нареден дотур на гориво, задолжително подолг временски интервал на одмор и посериозни освежувања. Кога кажам посериозни освежувања, не е само некое кафе кофинско, него едноставно на телото да му дадете веќе храна на сметка да изгубите 15-20 минути дополнително. И третата, она е најфатална, најсурова, која што буквално е опишана како immediate stop. Значи да сте на автопат во истата секунда во жолта лента застанете, освежете се, најдете начин до први 5, 10, 15 километри било каков дополнителен испуст, дали е тоа паркинг, дали е бензинска пумпа, да застанете и направите сериозен одмор, затоа што прашање само на време кога може да се деси она најлошото. Добро, ова убаво објасни. Сега, колку до сега максимум што си го направил, тоа е првото прашање, второто е што наредно планираш во овој дел? Максималното е се овие 3379 километри поминати за 32 часа и 39 минути, каде што ми останаа цели 3 часа и 20 минути празни, не знам, еве сега да ме прашате зошто не сум ги искористил. Не знам, меѓутоа ми беше грешка затоа што ќе беше со naked мотор во топ 5 во Европа, што не е воопшто малку. Добро, ма ти имаш надпреварувачки дух, така да ти значи, компетитивност и мене затоа ми значи, затоа го кажувам, затоа што ми е не само према себе, меѓутоа зошто да не направиш нешто повеќе кога веќе си го имал во рака. Она што сега следи, сакам да го направам веќе во наредниот период, моторот сериозно се спрема, тоа е така наречен Ben Berngold's трифекта, тоа значи 3 back to back Ben Berngold. Што значи тоа? 7200 км, 4500 милји за максимум 72 часа. Тоа е нешто што сакам наредно да го направам. Што се 3 дена без спиење. 3 пати по 24 часа, да се тоа ќе кажат па дали е опасно, што е како опасно, како го регулираш, дали е дозволено. Има моменти, затоа што кажав дека Iron Bat е асоциација која што кореспондира со сите можни полициски закони, правила, прописи и така натаму. Одговорноста факт е дека е на вас.
Значи вие може да го правите нешто што е наједноставно да извозите 100 км ако вие према себе немате одговорност, вие не треба да правите нешто што е живото загрозувачки да си нанесете проблем. Така. Доволно да извозите 100 км како што прават многу кај нас моторџии под дејство на алкохол. Добро. И да е, нели, да се направи нешто каде што нема стартнен предизвик, подвиг, екстрема каде што Так. има или нема спиење. Меѓутоа, генерално, во 24 часа, секој некој што веќе има одредено искуство во овие подвизи, остануваат некаде од саат и пол до 2, така наречен луфта период, празен период, кој што вие можете да го користите за некаков одмор, каде сакате, кога сакате и како сакате. Добро. Сега, јас, имајќи го моментот со тие 3,5 часа, комфортна зона, реално, затоа што кога го завршив подвигот бев поприлично одморен, се осеќав на вистина окей, иако имав 2 кризни моменти, големи, планирам да ги искористам после 40 час. Зошто? Затоа што после 40 час би влегол во нешто за мене непознато. Така. Психофизички да, меѓутоа вие во одреден момент не знаете како вашето тело може да изреагира и тие би ги чувал како некои џокери до 72-иот час да имам 4 до 5 часа каде што можам да ги играм за Така, вистински, да може за вистински одмор, за одмор. Да, они третиот замор ако се јави да мораш замор, да да можам стварно да бидам покомфорен и да знам дека таа REM фаза која ќе поминам да бидам колку толку посвеж за остатокот. Така да тоа ми е некој план. Имав 3 рути, меѓутоа ќе морам првата не доаѓа во обзир, не во овој период затоа што не е проблем ни студено време ни дожд, проблем е намалена видливост затоа што така, сакав да. да нападнам горе на Талин, преку Варшава и Каунас и Рига. Меѓутоа таму се во ноќните часови критични од 2-3 наутро до 7-8 наутро, видливост под 80 метри во хоризонтала, што е автоматски се враќате назад, нема таму силење. Нема Тоа силење значи затоа што дека или просекот... кога биде потопло веќе во друг период Па веќе или планирам најверојатно доле Грција. Доле добро. Грција веќе имам испланирана рута која што всушност е најавена на појасот од Дипсала од турска граница до Атина Патра, тоа е во еден правец 1000 километри и е до 100. Значи излегува круг 2200 километри, 3 круга со Скопје, Солун, Скопје да се врзе 7250. Ментал гейм. Чекаме и кога ќе се случи, ќе те викнеме во емисија да ни раскажеш како Ви поминува. благодарам со задоволство. Да го затвориме овој дел за Ironbat. Што ти научи од овие подвизи? Дали ти нешто како човек, како моторџија, како спортист, научи нешто за себе? Научив еден многу важен момент, без оглед што никогаш не сум имал технички проблем, да имаш и при најмали брзини многу голема почит према машината. Зошто? Затоа што оној момент кога мислиш дека моторот го имаш во секоја смисла, дека едноставно си го издегустирал, дека ти е се јасно, тогаш ќе се случи некоја ситуација која што срцето буквално ќе дојде во грклан дури и во најмали брзини. Значи се случувало кога сум во некоја најкомфортна зона, дали е тоа причина замор, дали е причина никогаш не сум се преценил во брзина, иако сакам и спортски да возам и така натаму во строго определени некои да кажам ситуации каде што евентуално ако се загрозите ќе се загрозите себе, никогаш да не го подценувате моќта на машината и никогаш да не мислите да секогаш 100% сте психофизички спремен за било што. Затоа што телото е чудна машина, да кажам, Да. која што ќе ви каже дека не сте тоа што секогаш мислите во момент кога најмалку го очекувате. И тоа ми е една животна Ова е лекција. убаво, да, убави нешто си научил Иако себе. произлегува од спортот. Сега сакам да ги врзам. Знам дека минатата година беше новој европски триатлон. Така. И во вовода спомнавме дека ти си нели првенствено спортист, моторџија да, си станал и си страстен моторџија очигледно. Ајде кажи ни за европскиот триатлон. Минатата година што се случи? Таму одам веќе 8 години последователно. Да, тоа се работи за европски куп во така наречени долги триатлони. Се она што го правев беше во спринт и олимписки триатлони. Има таму 4 различни делници. Спринт се оние најкратките кои што подразбираат 750 метри пливање, 20 км возење точак и 5 км трчање. Олимписката која што е дел од Чекај, 5 км како полумаратон. Не, тоа е 5 км трка, мислам, тоа е спринт делница, 5000 метри кој што има на тарта на стадион. Олимписката е километар и пол пливање, 40 точак и 10 км трчање. Таа е дел од олимпиското семејство. Ја сметаат, така и најавуваат the most grueling event in the Olympic family, значи така, најселективното. И потоа имате така наречени half Ironman и full Ironman, што подразбира 1,9 км пливање, 90 км возење велосипед
и 21 км трчање и најтешкиот еднодневен триатлон и општо еднодневна трка е Full Ironman, што подразбира 3,8 км пливање, 180 км велосипед и 42 км трчање. Тоа е најтешка еднодневна трка. Тоа е триатлонот се Тоа едно по друго. Едно по друго, нема никаква пауза, нема одмор. Значи тоа е еден маратон цел да истрчаш. Да, една сериозна Тур де Франс етапа со по 1000-2000 метри елевација и маратонски пливачки маратон. И Тоа е се во еден даг, значи во еден ден. Минатата година завршив 20 во екстремно силна конкуренција од 274 надпреварувачи со најдобар македонски резултат 4 часа и 9 минути, што подразбираш 1,9 км пливање за 27 минути, 90 км точак за 2 часа и 9 минути и полумаратон истрчан за 1 час и 27 минути на прилично селективна стаза, која што и во делот на возењето имаше 600 метри елевација, во делот на трчањето 130 метри И елевација. како што ми кажуваш вака, добре што си ги завршил. Да, Нели? да. Не би можел да се видам себе си со мојата кондиција, имам кондиција дека немам, а толку браво. Браво. И сега тука плановите твои река сигурно на Ironman ќе одиш на фул. Па да, тоа ми е, јас пред 2-3 години имав некои здравствени проблеми со анемичност, хроничен замор и така натаму, по некоја да кажам ајде и моја вина, сето тоа се искорени, ме оттргна од некои цели кои што ги имав. Сепак сум веќе 41 година, јас сум се уште активен, меѓутоа колку и да е спорт кој што бара спортска зрелост, не е проблем ни потфатот, не е проблем ни тренизите, проблем се од сето тоа да се опоравите. Затоа што ако сум се опоравал од тешки тренинзи кои што траат по 5, по 6, по 7 часа дневно, ми требало не цели 24 часа да можам да направам повторно некоја таков волумен дневен, сега ми требаат од 2 до 3 дена. И сето тоа го прават годините, точно дека телото памти, мускулите памтат, вие сте во константен тренинг, меѓутоа опоравокот во таа зенит кариера не е ист после 35-та година. Добро, ама го имавме гостин Перока ми каза, прв пат со него те спомнавме. Да, Ја сум знам дека благодарен. Тој како што кажа, нели тоа е јавен податок, тој над 50 почна маратон. Точно. Што значи дека сите нас и за мене има време. И има, не, никогаш Значи, не е доцна. Еде така. Никогаш не е доцна, Значи, меѓутоа целите да ги поставувате во рамките на вашите психофизички можности. Поентата ми беше, значи, се може да се направи, се што е нормално и здраво и нели здраво разумно, точно. но може, нема изговори Па сега дека здраво разумно остаре е веќе. релативно. Е релативна Добро, работа, ако што сте ни по фали природа, не, ако сте по природа компетитивни на 55-60 ќе барате крупни Така е. залчиња, тоа Така е, обично така оди. Како успеваш да балансираш? Препоставам дека тренинзите и припремата еве за триатлон и за ова што го правиш со моториве е различно, не е исто веројатно. Како успеваш да балансираш тука? Или ги правиш така да бидат исти? Па, и не е исто е. Например, конкретно ова што сега го спремам, клучна подготовка ми се самите тренинзи. Не се однесувам како да тренирам за надпревар, меѓутоа тренинзите кои што ги правам, генерално ги правам на уморно тело. Зошто? Затоа што кога работите, зборам во контролирани услови, значи не во уморно тело, па вие за 2-3 недели да завршите на интензивна нега. Така. Значи на уморно тело затоа што кога правите физички напор на уморно тело, во делот на 2 тркала многу ви помага во кризните моменти психички. И тие се некои работи кои што јас се трудам да ги спојувам и ги пронаоѓам. Меѓутоа кога треба да ги одвојам, кога се надпреварувам, односно кога се спремам за некој надпревар, 7, 8, 9 месеци траат тие подготовки, тогаш моторот ми е терапија. Значи јас знам да се исклучам во 9 во 10 навечер, некој ми каже човек седни одмори, јас на пример ќе отидам во 9 во 10, ќе запалам мотор, ќе се качам на галичник. Ќе испијам едно чајче, ќе се вратам назад, ама јас се враќам како да сум бил во сауна. Значи опоравен. Тотално и тоа е некоја терапија, не секогаш по секоја цена, но кога треба да ги одвојам, моторот ми е начин кој што ме опушта. Одлично. Ајде да те прашам во однос на пошироката мотозаедница или мотосцена. Какво мислење, пошто од ова што го слушам се, не си дел од клуб, препоставувам? Не сум дел од клуб. Како ја гледаш ти мотокултурата, мотосцената ево во Македонија, во регионов? Јас сум искрено воодушевен што ќе зборам конкретно кај нас, во Македонија, што почнува да се обрнува многу внимание на подигање на мотокултура. Зоки морам да признам дека сме назад.
Добро. Тоа посекако. Меѓутоа, дали се тоа мотокастови, дали се едукативни програми, проекти, пилот проекти од Европска унија кои што доаѓаат преку Министерството за внатрешни работи и така натаму, што се подига свесноста за тоа колку може да биде фатално и опасно, бидејќи мислам дека култура на возење на мотор порано ако било 90%, сега е можеби намалена затоа што има луѓе кои што навистина уживаат во возење на мотор, меѓутоа за жал мислам дека тој процент е се уште мал. И од европската култура, и сам претпоставувам дека си сведок кога ќе отидеш некаде во некоја европска земја, без оглед дали си со мотор или со возило, самиот момент на перцепцијата на две тркала е многу поинаков него ли кај нас. Факт е дека тоа го прават така наречените, моторџи во доживотен обид, ја ги нарекувам, со 200-250 на булевар, возите на јавен пат 300 км на автопат, возите, не знам, се снимате на превојна стража, на плетвар, некој ве снима за да вие постирате некое видео атрактивно и така натаму, сето тоа на јавен пат, каде што нешто вие ќе се загрозите себе. Ќе загрозите можеби многу други кои што се ни криви, ни дужни. За жал, се уште го има, кружат и на социјални мрежи, што е најтрагикомично, и тие луѓе го квара, да кажам, тој процес на просек на луѓе кои што навистина сака да уживаат во возење на мотор. Мислам дека треба да помине време, но со ваков концепт long term, кој што бара многу трпение и време, мислам дека таа свест ќе се подигне. Тоа е мое мислење. Добро. Може на некој му се допаѓа, може не. Мотозаедницата има многу клубови кои што се формираат, што е за особена почит. Мотоасоциацијата која што нели отпред кога беше минатата година или преминатата стана, значи да има што е можно поголем број на клубови, каде што примарна цел не е само мотодружбата, него и безбедноста на луѓето, едукацијата и формирањето. Едукацијата што е од за огромна почит. Така да во тој дел меѓутоа мислам дека е процес кој што бара многу време и трпение. Те и ние со мотокаст обидуваме да влијаеме во еден дел затоа спомнав, на без оглед дали се мотокастови, дали се некои едукативни платформи, сето тоа допринесува барем за оние кои што ако ништо друго што не возат мотор, што нема допирна точка со мотор, едноставно да го примамиш да му вроди желба да ужива. И не мора тоа, но добро на внимание на нас кога сме на пат. Да почитуваат. Да не пишуваат пораки на телефонот и да не може да се случи нешто, нели? Да. И од друга страна да знаат дека не сме банди и криминалци и се што. Тоа е па клише, стереотипно кое што важи за сите, да. Ќе се бориме против тоа. Што за Стојан значи моторџиството? Многу пати викаме моторџиите, нели во светот во мотосветот кај што живееме, го представуваме како братство или мотобратство. И мотобратство. Како ти го гледаш тоа? Прво го гледам како братство. Јас сум се наоѓал во ситуации кои што немале допирна точка со мотор. Автомобил, не знам, дупната гума на пат, имало секакви ситуации, едноставно ве тера да застанете, да помогнете. Ми се случило и на мене лично, во автомобил да застане моторџи да ми помогне, значи нема допирна точка, не во Македонија, надвор од Македонија. Значи тоа е нешто што веројатно живее во нас како хуманост. Ајде да ја наречам како хуманост на пат. Секој, без оглед која националност, не бира националност, не бира етничка припадност, вера и така натаму, секој оној кој што е во проблем, а знае како е да се патува, значи на две тркала, произлегува таа некоја, ајде да кажам, емпатија која што е карактеристична за моторџиите. Кој што генерално насекаде во Европа и во светот каде што сум имал прилика и во Америка за мојот престој дека бев на професионални подготовки, со рента мотор да возам низ Колорадо. Значи они се посебна приказна за таа култура која што живее во нив, иако нели кога ќе ги видите со Харли, глајдови, мајдови бради, делуваат дека се убици. Ако ги запознаеш, првично тоа се луѓе со многу големи срца и тоа е тоа глобално братство кое што мене првично ме асоцира на. Јас полно пати на шала велам кога ќе станеме моторџи, веројатно има некоја вакцина што ни става, ти се менуваме. Не постои, ама тука е, да. Да. Не те прашав нешто од почетокот, обично ги прашувам гостите. Знам дека смени повеќе мотори, наброја неколку со кои си бил на овие твои успеси, постигнувања, зафати. Што возиш сега? Моментално возам BMW K1600 GT. Го купив релативно скоро, пред
5 месеци, таму јули, август, летото, кога пред 5 Тоа е месеци. сериозен туринг мотор. Тоа е сериозен туринг мотор, за мене еден од најдобрите, единствената негативна, ајде да кажам, страна, нормално тоа е намената на моторот, што не можете да возите офроуд. Па добро, затоа е туринг мотор, нели? Меѓутоа Тоа за е. пат спорт туринг 6 цилиндри со 24 вентили, мотор од 1650 кубика со 160 конски сили е на вистина. Сега го испофали, сега те прашам дали има некој мотор од соништата што ете би сакал да си го приуштиш понатаму? Па можеби Гранд Америка. Ау. Можеби Гранд Америка, менува ми е 12 односно 13 мотор. Генерално бев на 600 и 800, имав и Тенере кој што е прекрасен ендуро мотор, иако е само 48 конски сили, меѓутоа тој мотор ве носи каде што освен крос друго нема нигде да го однесе, така да е на друг начин уживање. Так. Honda Hornet имав GSR-и, Фейзери, возев Dorso Duro, прекрасен, иако нели италијаните се малце посклони по електроники. Тоа е мислам добро, индивидуално, да. меѓутоа се прекрасни мотори кои што многу ги почитувам. И доколку не можам да си дозволам нешто тако, последниве веќе година и пол две од како е излезен, иако е нова платформа и не ми е се уште докажана за таква експлоатација, тоа е сосема друга димензија, пониска класа, 3 класи пониска, Aprilia Touareg. Неверојатно поуздан мотор кој што мене ми, не знам зошто, ама ете, ме влече. Чекам уште некоја година да видам како ќе се покаже на некои посериозни ревјуа, Так. кога некој горе од Амери веќе направи 100.000 милји со него, па да видиме кои се позитивни и негативни Тоа е страни. веројатно најдобар тест. А иначе да, па такви луѓе, едноставно ревју со 10.000 км, со 20.000 км нема репер. Меѓутоа веќе од 100-150.000 ние ете момент за свесност. Кај нас кога продавате мотор, некој ако види дека моторот има 100.000 км, они мислат дека е пред распад. Јас често така е. пати праќам, еве имаше GT, јас кога купив истиот сервис каде што е во Швајцарија 710.000 км. Тенериња со по 500-600.000, GS-и со по 400-500.000 милји. Значи тоа е нормално доколку се одржува. Точно дека за продажба губи на цена и така натаму, меѓутоа ние секако уште живееме дека мотор 20, 30, 40.000, 50.000 км веќе треба да го продаш затоа што е при крај, а не дај Боже да е 100.000. Така да тие ревјус кои Добро, се тоа со е поголеми перцепцијата, веројатно. генерално на Балканот, не ке нас во Македонија, генерално на Така, Балканот така. е таа, а во Европа и во светот, мислам тоа е нормално нешто има купува и нов, точно, ново е ново. Меѓутоа генерално пуштате ве баш во Јас овие секогаш сум групи. бил, може тоа мој став и погрешен, може да е, ама е мој став, секогаш купувам малку, да има неколку години моторот, секако да биде добар, ја каде што многу пари, некако истестирал претходно и го возел, Така и нема проблем, проверено. така, а наместо нов да купувам и за кратко време да изгубам многу средства, Секако се губи. Нов мотор. ама се е индивидуално, Индивидуално, па и во изборот. задоволството, да, задоволството па да Так. седнеш на мотор. Тоа е индивидуално и не треба никој да се сложи ни со мене, ни со Така. со вашето мислење. Али сакам да кажам дека и тоа е перцепција и свесност. Так. Затоа и за купување автомобил или мотор или било што секој си И има за свое автомобил. мислење. Да, исто Јас е. сите гости ги прашувам што возат, не затоа што битно во емисија Не, далеко ќе од тоа. рекламираме нели мотори, едноставно како човек, нели, некојаш Да. каков мотор имаш, тоа сликува каков човек си. И Точно, тоа точно, малку и точно. сакам да го Но за искоментираме. овие потреби, конкретно за вакви подвизи, не зборам за BMW-то, тој концепт на мотор Да. е на вистина двој. Реално Одлично. двој. Од твој аспект сега со еве толку искуство и во спорт и во мотоциклизам. Едено како совет или како препорака за оние што сака да се занимаваат со триатлон и еден нормално за оние што сака да станат моторџи и да возат мотори. За првото, било каков спорт, бавење со било каков спорт е бенефит за вашето тело и здравје. Добро. Триатлон Ама е триатлон е сериозна работа. сериозна работа, многу луѓе стана, него напоменав тоа дека всушност е најбрзо светски растечки спорт и стана вистински бум низ светот и во Европа и на рекреативно ниво. Така наречени age групери, односно возрастни категории и дивизии, каде што свеста за бавење со спортот предизвика, конкретно со триатлонот стана број 1. Што значи број 1 кога ќе кажам пополнети трки, солдаут трки пред година, две пред да се одржи трката. Значи до тој степен дојде да тој маркетинг што го прават, ви имате велосипеди по 10, 15, 20.000 евра. Така. Значи сето тоа е, пак ќе кажам, еден маркетинг, но во крајна линија барем е
за некое добро дело, значи за вашето здравје, вложувате во вашето здравје. Бидејќи бев 9 години селектор на триатлон репрезентација на Македонија, не може секој да се бави со овој спорт. Така. Не може секој, меѓутоа апелирам. Тоа е нормално и до таа беше агенција сега Министерство за млади спорт, Олимписки комитет и така натаму. Сите оние таленти во такви психофизички тешки спортови, индивидуални, бараат многу финанси средства. Родителите не секогаш се мокни Так. да ги отпратат тие деца и најчесто децата и талентите ги губиме во годините кога тие треба да го дадат нивното најдобро. Од 18 до 20 или треба некаде да се повлече за факултет или да почне да работи, да не зборам од помалите места каде што има вистински војни, едноставно не може да пресперира точно ради финанси. Така да поголема грижа и ако може да кажеме вака директно поголеми годишни буџети за клубовите и за федерациите. Не само државата, спонзори и така натаму, а за второто секој оној мислам дека што сака да вози мотор или оние кои што веќе возат, ја нема да ги спомнам пошто веќе стекнале одредено искуство и го знаат какво уживање. Моторот е нешто што не знам, пружа на вистина незаборавни моменти, моменти кои што никогаш нема да ги доживеете во автомобил, во автобус, во авион и така натаму. Едноставно сте директно инволвиран со она што се случува во природата. И убави работи, и неубави работи, меѓутоа секогаш во малиот мозок велам јас да постои момент да го респектирате моторот како превозно средство или начин на патување, истражување на светот, затоа што не простува. Може да однесе во Со други директна зборови, смрт. преходен гостин на предходна епизода, вака речи, мислам дека многу паметно го кажа, мора помалку да му се плашиме на моторот. Секако. И на целата таа приказна. Нели, ако немаш страв, нешто Почнеме не ли е да во ред. губиме страв, проблемот брзо ќе дојде. Така. Брзо ќе дојде. Стојан, ние убав разговор водиме, ама позади гледам некоја кацига или што ли е, може да ни ја покаже, да каже што е. Да, смеам да ја Да, излучам. слободно. Да ја видиме. Се работи за предатор кацига, која што морам да напоменам дека се специфични затоа што само 3 или 4 фабрики во цел свет ги произведуваат и се handmade. Кога ќе кажам 3 или 4 фабрики кои што се dot approved. Имав ситуација во Италија, сообраќајна полиција да ме сопри да ми Така? побара dot approved документ. И стално тоа dot approved че каде што го има Мора да го документ of носиш. transportation, да, затоа што има многу копии кои што се косат со регулативите и правата на не само во Европа, во било кој дел од светот претпоставувам, и позади на самата кацига го има и баркодот дека е dot approved и имаат специјални скенери, тоа може вака да се види, кои што го проверуваат сето тоа, Уште е така. за да се увера дека тој серијски број на вистина постои, дека не е фалсификат. Специфична е, можам да кажам дека единствената негативна страна е тоа што е малце потешка, па Так. знае на подолги тури Да тежи малку. да тежи на врат, меѓутоа е вистинска атракција, на гранични премини и така натаму, на вистина привлекува Јас внимание. видов на некоја слика твоја, ја донесте вечера тука и сакав и гледачите да видат што е ова, бидејќи нели не е предатор, сепак Стојан е во. Предатор, да. Дали постои нешто што не те прашав? А би сакал да го кажеш или да го Офативме искрено се и баш ми е мило за концептот на прашањата што излегува баш како кафе муавета, некако Така. како кога се видовме пред 5-6 дена на кафе да се запознаеме. Добро, јас се обидувам во ова време што го имаме прилика да покриеме повеќе работи, затоа реков ако имаш нешто слободно можеш да го искоментираш да. Се што беше спортски офатено, Одлично. мото теми офатени, на вистина, сам стално има нешто плюс, има Така е. милион дешавки кои што се случуваат, меѓутоа генерално пак ќе кажам и уште еднаш и од можеби при крај на емисијата, вака еден искрен пред се спортски. Не совет, мислење, помлад имате поголемо животно искуство, да не се откажувате во оваа насока, затоа што мислам дека не само мотокаст како мотокаст, генерално вложување во мотокултура, можеби не одма, меѓутоа после некое време вродува со плод. Така да од мене поддршка во се што правите. Искрена. Ти благодарам. И да не многу. застанете. Ти благодарам многу, ова многу ми значи и ни значи. И е искрено, не е никакво лице. Така. Ти благодарам, Стојан. Драги мои, време е за рубриката Мотообјектив. Проследете ја и се враќаме во студио.
Добре дојавте во новата епизода на Мотообјектив. Вечера продолжуваме со нашата тема Светот на моторите, водич за типови на мотоцикли. Светот на моторите е неверојатно разновиден, нудејќи возила за секоја потреба и стил на возење. Од класични крузери до адреналински спортски мотори и авантуристички машини за терени, секој тип има своји уникатни карактеристики и намена. Во оваа епизода на Мотообјектив продолжуваме да ги истражуваме различните категории на мотоцикли и ќе ги представиме нивните најпопуларни представници во останатите 5 типови. Дуал спорт мотори. Дуал спорт моторите комбинираат карактеристики за патно и офроуд возење, правејќи ги одлични за секојдневни авантури. Клучни карактеристики: легални за возење на пат со офроуд карактеристики, лесни и агилни, високо растојание од земја, гуми со профил за различни терени. Намена: погодни за возачи кои сакаат мотор што може да се справи со градските улици и офроуд патеки. Популарни модели: Kawasaki KLR 650, Honda CRF 450L, Suzuki DR-Z 400S, Yamaha VR 250R, KTM 690 Enduro R. Стандардни мотори. Стандардните мотори или naked мотори се практични и удобни, идеални за секојдневно возење и кратки патувања. Клучни карактеристики: исправена и неутрална позиција за возење, минималистички дизајн без многу пластика, разновидни и лесни за користење, умерени перформанси на моторот. Намена: идеални за секојдневно возење и генерална употреба, погодни за почетници и искусни возачи. Популарни модели: Honda CB650R, Yamaha MT-07, Suzuki SV650, Kawasaki Z650, Triumph Street Triple. Dirt bikes или офроуд мотори. Dirt моторите се специјално направени за офроуд авантури со одлични перформанси на нерамен терен. Клучни перформанси: лесни и издржливи, високо растојание од земја, долг од на суспензијата, гуми со груб профил за добар зафат на земјата. Намена: специјално дизајнирани за офроуд патеки, мотокрос патеки и тешки терени. Популарни модели: Yamaha IZ250, Honda CRF 450R, KTM 250 SXF, Kawasaki KX450, Suzuki RM Z250. Бобер мотори. Бобер моторите се минималистички со уникатен и персонализиран дизајн. Тие се одлични за возачи кои сакаат стил и индивидуалност. Клучни карактеристики: минималистички дизајн со ишистен изглед, соло седиште, често имаат скратени или боб калници, прилагодлив естетски изглед. Намена: дизајнирани за стил и индивидуалност. Често се користат за кратки возења и за прикажување на персонализирани дизајни. Популарни модели: Triumph Bonneville Bobber, Indian Scout Bobber, Harley Davidson Street Bob, Moto Guzzi V9 Bobber, Yamaha Bolt R Spec. Кафе рейсер мотори. Кафе рейсер моторите се инспирирани од ретро стилот на британската мотосцена од 60-тите години. Овие мотори комбинираат брзина и стил за кратки и брзи возења. Клучни карактеристики: ретро стил со минималистички пристап, ниски рачки за управување, задно поставени педали, нагласок на брзината и управувањето. Намена: инспирирани од британските мотори, дизајнирани за брзи кратки возење помеѓу кафулиња, популарни кај сцената на персонализирани мотори. Популарни модели: Triumph Truxton RS, Royal Enfield Continental GT 650, Ducati Scrambler Cafe Racer, BMW R9 TR Racer, Yamaha XSR 900. Како што ви кажавме во претходната епизода, направивме темелен напор да вклучиме примери кои се широко признати, популарни кај секој тип на мотоцикли. Сепак трендовите во популарноста, достапноста и преференциите може да варираат. Одвоивме примери кои се широко познати на глобално ниво и се надеваме дека тие резонираат со вас и вашите погледи на мотосветот и мотоциклите. Ви благодарам што бевте со нас во уште една епизода на Мотообјектив. До наредната епизода, бидете ми живи и здрави. Драги мои, проследивме уште една епизода на Мотокаст. Со нас вечера беше Стојан Поповски. Имавме прекрасен разговор, опфативме неколку теми. Клучна тема на вечерта ни беше за Iron Butt или Saddle Sore. Многу детали не откри Стојан, не откри колку е тоа сериозна работа и сериозно надпреварувачки спорт, значи не е само моторџество веќе. Така да ти благодарам, Стојан, за тоа. Ти благодарам што одвои време да бидеш со нас. Благодарам на поканата, благодарам на преубавиот муабет, на се она што фативме, позитивната атмосфера во студио и за крај би сакал само едно мало внимание. Предпоставувам дека нема кај нас таков Iron Butt Plate, би сакал чисто како едно сувенирче, ова всушност го ставаат на мототаблици.
Значи се ставаат така. броевите, да, и доле е ознаката на Iron Butt Association's World Toughest Riders. Значи, Кај секој нас може да тоа се фала. законски е недозволено, слободно, се уште не е дозволено. Знам дека во Европа веќе прават напори да го пробијат како момент на таблицата да стои вакво нешто доколку сте член на Iron Butt Так. Асоциација. Во Америка е 100% дозволено. Ако ништо друго додека не дојде тој момент, нека стои како некое мини сувенирче и мало внимание од мене за Ти благодарам вас. многу. За Од сега ќе срце. биде во студио. во студио, а кога ќе се Така. сменат работите на во Така. поинаква насока законски слободно на мотор. Ти благодарам, Стојан. Драги мои, ви благодарам што бевте уште една вечер со нас и проследивте уште една епизода на Мотокаст. Вечерва со нас беше Стојан Поповски. Имавме прекрасен разговор. Ти благодарам, Стојан, уште еднаш за гостувањето. И доколку ви се допадне и оваа епизода, ве молам лайк и сабскрајб и секако споделете со вашите пријатели, роднини, сите оние што ве следат на социјалните мрежи. До следниот пат, бидете ми живи и здрави.